Поделбите во Европската Унија како да се распореди товарот од мигрантската криза се одразуваат и земјите на Балканот, кои се почесто се обвинуваат за тоа како се справуваат со мигрантите. Тешката ситуација во врска со илјадниците баратели на азил ги обнови старите разлики меѓу Србија, Хрватска, Македонија и Словенија, кои датираат уште за време на распадот на поранешната Југославија. Истовремено, мигрантската криза создаде нови тензии. Унгарската одлука да ја затвори границата со Србија натера илјадници луѓе од Близкиот исток, Африка и Азија да се свртат кон Хрватска. Најпрвин Хрватска добро ги пречекуваше, мислејќи дека тие едноставно преку Словенија ќе продолжат за Австрија и Германија. Но Словенија ја затвори границата и Хрватска почна да се полни со мигранти. Затоа Хрватска почна со возови и автобуси да ги испраќа за Словенија. Во меѓувреме се разгореа обвинувањата меѓу балканските политичари. Србија ја обвини Унгарија дека со солзавец ги растерува мигрантите, а Хрватска дека ги затворила граничните премени. Унгарија пак ја обвини Србија дека им дозволила на мигрантите да фрлаат камења врз унгарската полиција на границата. Будимпешта со прст покажи на Грција дека не успела да го запре мигрантскиот бран. Во меѓувреме Словенија се налоти за тоа што Хрватска ги транспортира мигрантите до нејзините граници. Сето ова доведе до размена на недипломатски изјави, како таа на унгарското министерство за надворешни работи, дека Загреб излажал оти со Будимпешта се договориле за коридор за мигрантите. Србија и Романија пак ја споредија изградбата на оградата на унгарската граница со практиките на нацистичката влада во Будимпешта во втората светска војна. Во исто време Атина остро одговори на унгарските критики. Употребата на насилство, патроли со автоматско оружје и спраќање на мигрантите на мински полиња не е соодветно однесување на една членка на Европската Унија, сообшти Грчкото Министерство за надворешни работи. Не помалку жестока беше и размената меѓу Србија и Хрватска. Жалам што гледам дека хрватската хуманост и солидарност траеше само два дена, рече српскиот министер за социјални работи Александар Вулин, кој најави дека Србија ова прашање ќе го даде на меѓународен суд. На тоа хрватскиот премиер Зоран Милановиќ ја спореди српската меѓународна моќ со мува. Орелот не лови муви. Хрватска е орел, рече тој. Во меѓувреме Србија, која не е членка на Европската унија, изрази негодување бидејќи не била поканета на самитот на унијата за мигрантската криза, иако нејзината територија е главна за мигрантите. Долг е списокот за она за што можеме да се обвинуваме меѓусебно, но тоа нема да ни помогне да најдеме заедничко решение, рече неодамна председателот на Европскиот совет Доналд Туск.